Вие сте на програмата на Телевизија Плюс, а ова е Дневникот. Да ги видиме настаните на денот. СДСМ со трибина во Куманово. Прогласени првенци на генерацијата. Годишнина од излегувањето на Кумановскиот партизански одред. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија организираше трибина на тема Македонија во Европската унија до 2030-та, резултати што прават разлика. На трибината која што се одржа во Центарот за култура присуствуваше и председателот на партијата Ковачевски, кој рече дека ќе направи се земјава да оди напред кон Европската унија. Ќе направам се за земјава да оди напред кон ЕУ. Ова е една од пораките која ја упати председателот на СДСМ Димитар Ковачевски од трибината во Куманово на тема Македонија во Европската унија до 2030-та, резултати што прават разлика. Според председателот на СДСМ, тоа е патување кое ќе обезбеди посветла и попросперитетна иднина за сите македонци, албанци, турци, срби, роми, бошњаци, за сите граѓани. Граѓаните сакаат да живеат во ЕУ и ние треба одлуката да ја донесеме заради нив. Интересот на земјата, на народот, мора да го ставиме на прво место. Ние нема да дозволиме нова изолација на државата, нови бранови селувања на младите, нови барања за странски пасоши. Следната година е изборна година. И кај нас, и во Европската унија, и во Соединетите Американски држави. Ако сега не искористиме поддршката, ако сега не ја донесеме одлуката, кој знае кога ќе дојде шансата за нова одлука и за нова можност да го продолжиме европскиот пат. И пак имаме нови 10 изгубени генерации, 10 изгубени 10 години изгубени, денес се 20 години изгубени утре. И пак како земја ќе заглавуваме 20 години, цел свет оди напред, цел свет, цел регион оди напред, ние уште тука ќе зборуваме за нешто што 11 години го гледаме. Бидејќи на крајот на денот, разликата е помеѓу решителноста и кукавичлукот. Тука е разликата. Треба да сте решителен да донесете голема одлука. Да имате храброст да ја донесете. Затоа што ја носите за вашите сегашни и идни генерации. Најлесно е вие да носите одлука на која што сите викаат браво, тоа е одлуката што треба да се донесе. Тоа не е лидерство. Тоа е криење зад народот. Кој ќе излезете и кога ќе успеете да донесете одлука да остварите стратешка цел за тие граѓани да живеат подобро, да имаат поголеми плати, тогаш ќе успеале. Нашите граѓани не оделе да работат во Словачка, во Чешка и во Полска поравно. Има тука по возрастни мои сограѓани од Куманово. Сега одат. Зошто? Затоа што тие држави сега имаат поголем стандард. А зошто имаат поголем стандард? Затоа што се земји членки на Европска унија. Тие ништо не се подобри од нас. Па да биле подобри, порано ќе имале поголем стандард од нас. А негова станале земји членки на Европска унија. Ние за нив, знаете ли што бевме? Ние за нив бевме? Ние Холандија бевме за нив додека не влегува во Европска унија. Во обраќањето пред присутните, Ковачевски повика на единство кога е во прашање иднината на државата и интересот на граѓаните, потенцирајќи дека одговорноста е заедничка на сите политички чинители, но и дека не е време на популистичка реторика. Тој нагласи дека младите треба да си ја градат иднината дома и сите политички чинители имаат обврска да им го возможа тоа. Секретарот за меѓународна соработка на СДСМ Бојан Маричиќ истакна дека во 2030-та година како членка во ЕУ, ќе може да ги вратиме сите странски пасоши кои досега граѓаните ги земаа. Само треба со мудрите одлуки да ги тргнеме сите пречки. Председателот тубаво кажа, ние пред 25 години да сме ги завршале сите овие тешки прашања, денес сме немале да се занимаваме со нив. Денес може би ќе бевме кај што е Хрватска. Ама не сме ги решиле, сме ги оставиле да останат до сега да ги решаваме. Изборот е наш. Ние може да ги оптовариме и нашите деца со овие проблеми. Да им кажеме, знаете, ние немавме сила, бевме многу мудри, сфативме дека ќе има штета по нашите кариери и се одлучивме да не направиме ништо. Се одлучивме на нас, од нас, да ви го префрлиме проблемот на вас. Па моите синови, нашите сите синови, керки, да се занимаваат со тоа прашање повторно, да преговараат со Бугарија, да бараат чаре во други држави. Ние тоа не сакаме да го направиме.
Сакаме да ја понесеме одговорноста за да нашите деца не мора да ја поднесуваат и за да нашите деца живеат во Европска Унија. На крајот само ќе кажам една работа. Што е нашата визија? Визијата е дента 2030 година, кога ќе станеме членка на Европската Унија, да ги собереме сите туѓи пасоши кои што нашите граѓани ги земале во овие години на чекање во чекалната и да ги однесеме во амбасадите на другите држави и да кажеме благодарам наши соседи или подалечни соседи, ние ви ги враќаме овие пасоши, не ни требаат затоа што нашиот дом стана Европска Унија, затоа што Северна Македонија стана Европска Унија. Пред присутните во Центарот за култура се обратија и пратеничката и копредседавач на Мешовитиот парламентарен комитет на Земјава за ЕУ, Сонја Мираковска, како и Фани Карамфиловска-Пановска, како представник од граѓанското општество, која нагласи дека за уставните измени е потребен политички договор и консензус меѓу власта и опозицијата. СВР Куманево информира дека утро во околу 8 часот вработена во Домот за стари лица Зафир Сајтов во Куманево пријавила дека од домот се оддалечила нивна штетеничка, СП. Полицијата презема мерки за пронаоѓање на лицето. Викендов во СВР Куманово, 25-годишен струженец пријавил дека додека се движел по автопатот пријателство со товарно моторно возило МАН под мостот во село Романовце, неколку лица од мостот фрлале камења и тврди предмети со што го оштетиле неговото возило. Пријавителот се оддалечил од местото и настанот го пријавил во СВР Куманово. Полицијата презема мерки за расчистување на случајот. Во Организација на Сдруженијето на просветни работници и Општина Куманово, денеска беа прогласени првенци на генерацијата 2022-23 од основните и средните училишта во Општините Куманово и Старо Нагоричане. Свеченоста се одржа во Занечискиот дом, каде беа доделени награди и признанија на сите ученици. Сдруженијето на просветни работници ги прогласи учениците на генерацијата во основните и средни училишта во Општините Куманово и Старо Нагоричане. Свеченоста се одржа во Занаечискиот дом, каде беа доделени награди и признанија на сите ученици како поттик да продолжат да го напредуваат своето знаење и образование. Наша свечена обврска е да продолжиме со чекорење по тој мост и да го продолжиме нивното свето дело. Во нивна чест, денеска ги прогласуваме учениците на генерација од сите училишта. Не е мала работа во ова дигитално современије и виртуелна реалност да те прогласат за прв во генерацијата. Затоа ви посакуваме да продолжите по вашиот пат, како и досега, автентично и одважно, да станете академски граѓани и вашиот квалитет да го вградите во идните проекти, кои што ќе ја направат нашата држава подобро место за живеење. Почитувајте се себе си, почитувајте ги другите, прифатете ја и почитувајте ја различноста. Негувајте исти визии и соживот и поубава иднина за сите нас. Општината ќе продолжи да ги мотивира најдобрите ученици да продолжат со успехот, истакнаа надлежните. Вештините со кои што секојдневно се стекнувате се нешто што за вас и сега и во иднина ќе значи најголемото оружје за освојување на нови полиња, стекнување на нови знаења, а токму знаењето е сила и тоа дава дополнителна самодоверба да се движите низ патот кој што ве очекува понато. Вие сте токму таа генерација на млади луѓе кои што треба да ја наследи оваа држава и да ја турка во низиниот прогрес понатаму. Заедно продолжете на тој пат, работете индивидуално, но секогаш организирајте се тимски, бидејќи тимската работа секогаш носи повисоки резултати. Образованието е непрекината алка помеѓу ученикот, наставникот и родителот. Учениците дават се од себе, вложуваат, учат, се трудат. Наставниците па барат најтешки тестови да се ги истестират своите ученици за да имат најдобри репрезенти на ниво на општина, па потоа на ниво на држава,
а неретки се надпреварите и меѓународни и на светско ниво се истакнуваат кумановските ученици. Дел од учениците на генерацијата кажа дека за успех покрај учењето потребно е и учество на државни меѓународни надпревари, вклученост во проекти. Своето образование сакаа да го продолжат во Македонија. Јас сум Дарија од Магдалена Антова и после 9 години образование на вистина ми е многу чест да го имам ова, но ако би дала совет на сите други би ги препорачувала само да си одат по свое. Без разлика, не мора ова не значи толку колку што луѓето мислат. Важно е ние да си правиме она што најмногу го сакаме и што ни значи. Но на вистина и прекрасно е чувството да бидам избрана, но и посакувам среќа на сите други, на првенеците на генерацијата, и на сите останати, на сите, и на одличните, и на не толку добрите. Навистина на сите им посакувам многу среќа. Јас се викам Анастасија Лековска, доаѓам од Основното општинско училиште Христијан Карпош и чест ми е тука да го представам моето училиште како првенец на генерација. Таа титула значи многу за мене, бидејќи го одбележува на еден начин сиет мој труд за овие 4 години и сите мои успеси. Јас сум Мила Павловска и сум ученик на генерација од гимназија Гоце Делчев и многу ми е мило бидејќи ова втор пат ми се случува, бев и во основни, сега во средни, навистина многу ми е мило. Па јас ќе кажам дека моето средно образование е малку скратено по мене бидејќи поминавме половина онлайн и тоа ми е жал. Би сакала повторно да се вратам и повторно да ги поминам 4-те години ново клуб, ако може. Јас сум Милена Арсовска, ученик од 9-то одделение од Основното општинско училиште Кочо Рацин и пресреќна сум што имам титулата ученик на генерација. За ова се трудам уште од прво одделение, тоа ми е најголемата инспирација. Јас сум Матео Митевски, ученик од Основно општинско училиште Браќа Милодиновци и ја имам титулата на ученик на генерација, се многу гордам со неа. Ова се трудам за оваа титула бидејќи треба да се запостави социјалниот живот што го имаме надвор од училиштето и треба да учиме напорни ноќи и денови. Сакам да го представам нашиот град и да се трудам за името на нашиот град. Признанието ученик на генерација се доделува по повод 24 мај, ден на сесловинските просветители Кирил и Методи, во организација на Сдруженијето на просветни работници и Општина Куманово преку секторот за образование. 36-годишен велешанец Викендов пријавил дека во населбата Бединје бил нападнат со остар предмет од 67-годишен кумановец, информираат од МВР. Како што појаснуваат од полицијата, полициски службеници излегле на местото и било констатирано дека двајцата го нарушиле јавниот ред и мир со меѓусебна физичка пресметка, пошто им биле поднесени соодветни пријави. Полициски службеници од СВР Куманово викендов лишиле од слобода двајца кумановци на возраст од 23 и 28 години. Како што додаваат од полицијата, тие се сомничат дека предходно физички ги нападнале нивните соседи и нивниот син, при што употребили и тврди предмети. Тие биле задржани во полициска станица и по целосно документирање на случајот, против нив ќе биде поднесена соодветна пријава. Во некогашната Цекова Бавчака и спортската сала денеска со полагање цвеќи и пригоден говор беа одбележани 8 децении од излегувањето на јадрото на Кумановскиот партизански одред. Цвеќе положија представници на Сдруженијето на армиски и полициски ветерани од активен и резервен состав, Сојузот на борци, делегација од Обштината и Советот на Куманово, АРМ и граѓани. Со полагање на цвеќе на местото Цекова Бавчака и спортската сала денеска во организација на Сдруженијето на армиски и полициски ветерани од активен и резервен состав се одбележаа 80 години од излегувањето на јадрото на Кумановскиот партизански одред. Од оваа Бавча на 26 јуни 1943 година излегле 7-мина, а од Бавчата на Ангел Тодоровски, таткото на Христијан Тодоровски Карпош, излегле 4-ца партизани кои што го сочинувале јадрото на Кумановскиот партизански одред. Се состанале кај денешната населба Карпош и продолжиле понатаму. Борците кон крајот на август 1943 година се активирале во Козјачијето со борбени политички действија и митинци. Од Бавчата на Денко Цеков излегоа Панче Пешев, Доне Божинов, Живко Тодоровски Чала, Миливој Бошковски Кипра, Методи Томовски Панче, Јордан Цеков Дане и Бранко Стојковски Руле. А од Ангеловата Бавча, таткото на Христијан Карпош, излегоа Ангел Лазаревски Шајче, Христијан Тодоровски Карпош, Тоде Димковски Думба и Диме Домузлиски.
Двата дела требаше да се состанат на раскрсницата меѓу Четирскиот и Никулскиот пат и оттаму да се упатат во Јужна Србија во составот на Вториот Јужноморавски партизански одред, со задача да се здобијат со искуство од партизански начин на војување и со прилив на нови борци од Куманово да се формира Кумановски партизански одред. Го продолжија патот во Јужна Србија и кај селото Братоселце, Прешевско, стапија во составот на Вториот Јужноморавски партизански одред како негова четврта десетина. За тоа време, борците во бавчата на Ангел Тодоровски се упатија на Козјашкиот терен и на 4-5 јули 1943 година извршија напад на општинската зграда во селото Сувора. Нешто подосна, по воспоставување на врска со партиската организација во Куманово и тие се најдоа во редовите на Вториот Јужноморавски партизански одред. Како четврта десетина, а потоа како чета, кумановските партизани се бореа во составот на Вториот Јужноморавски партизански одред, учествувајќи во нападот на пругата северно од железничката станица Букуревац, во нападите на рудниците Трнава и Островица, во борбата со четниците кај село Нерав и во други акции. За времето додека дејствуваа заедно со јужноморавците, бројот на кумановските партизани се зголеми со прилив на нови борци од Куманово. Предходно цвеќе положија и членови на Сојузот на борци од Куманово, представници на Општина Куманово и Советот на Општината, Армијата на Македонија, граѓани и деца од градинката Ангел Шајче. 39-годишна Кумановка викендов пријавила дека во Куманово по предходна расправија нејзиниот малолетен син бил физички нападнат од едно лице, информираат од Министерството за внатрешни работи. Од полицијата вела дека се преземаат мерки за расчистување на случајот. Во ресторан Грација денеска започна овогодинешното издание на детскиот ликовен камп Асном 2023. Од Фондацијата за култура и спорт информираат дека годинава има вкупно 25 учесници, ученици од основни општински училишта, како и учесници од Дневниот центар за лица со посебни потреби и Регионален центар за лица со интелектуална попреченост Порака наша. На кампот присуствуваат и две менторки, професорки по ликовна уметност, како и медицинско лице за дополнителна безбедност на учесниците. Детскиот ликовен камп трае вкупно 4 дена, а во четврток во 12 часот во ресторан Грација ќе бидат изложени сите дела, настанати за време на кампот. Во продолжение преглед на вестите од Македонија. Заложбите на власта за борба против тортурата и несоодветното постапување се повеќе декларативни отколку суштински, изјави народниот правобранител Насер Зибери на денешната презентација на годинешниот извештај на националниот превентивен механизам кој беше презентиран во рамки на меѓународниот ден за поддршка на жртвите од тортура 26 јуни. Во извештајот се констатирани состојбите во земјава во врска со тортурата и другите форми на несоодветно постапување во местата за лишување од слобода, местата за задржување. Минатата година, како што информираше тој, во фокусот на постапувањето на правобранителот биле психијатриските болници, при што биле посетени две психијатриски установи. Како сериозен проблем што беше истакнат во психијатриската болница Скопје е нередовноста во примањето на терапијата. Имено за време на посетата беше констатирано дека персоналот не може да воспостави ред во примањето на терапијата од страна на пациентите. Беа добиени наводи и дека персоналот се соочува со закани и напади кои што во минатото резултирали и со нанесување на телесни повреди на болничкиот персонал. Рече Зибери, конфликтите меѓу пациентите на оделението ги издвои како чести, а во одредени случаи, како што посочи, вербалните караници резултирали и со меѓусебни физички напади. Слична состојба затекнали и во психијатриската болница Демир Хисар. Во делот на материјалните услови, општиот заклучок во однос на оделението за форензичка психијатрија и психијатриска експертиза е дека целиот објект не е редовно и доволно одржуван, поради што и се наоѓа во лоша состојба. Хигиената не се одржува на соодветно ниво и не ги исполнува болничките хигиенски барања. Ова упатува на потребата од преземање итни мерки за целосно реновирање на објектот, рече правобранителот.
Во случај на добивање на цврсти гаранција од Европската Унија за зачувување на македонскиот јазик и идентитет, 45,1% од македонските граѓани би подржале уставни измени, покажуваат резултатите од истражувањето на јавното мислење на mkd.mk, кое од 5 до 16 јуни го спроведе агенцијата Market Vision. Позитивен став во врска со уставните измени за запишување на бугарите во уставот имаат 16,4% од испитаниците. Повеќе од 54% од испитаниците се против промени во уставот. Испитаниците од македонска етничка припадност во споредба со испитаниците од албанска етничка припадност повеќе имаат негативен став кон уставните измени и помалку ги подржуваат дури и во случај на гаранциите од ЕУ. Нешто помалку од една третина од испитаниците, 30,2%, сметаа дека Македонија ќе стане членка на ЕУ, додека половина или 49,9% сметаа дека Македонија нема да стане членка на Европската Унија. Од оние испитаници кои сметаа дека Македонија ќе стане членка, приближно две третини или 60,3% сметаа дека тоа ќе се случи во следниве 10 години. И тука испитаниците од македонска етничка припадност, во споредба со испитаниците од албанска етничка припадност, во поголема мера сметаа дека Македонија нема да стане членка на ЕУ. Само 16,6% од испитаниците сметаа дека финансиската и институционалната помош која Македонија ја добива од ЕУ е значителна. Нешто сличен е и процентот за помошта од САД, 17,9%. Синдикатот на Управата за јавни приходи најави дека вработените ќе стапат во генерален штрајк ако не се најде решение за нивното барање за зголемување на платата за 30%. Од синдикатот очекуваат да ги повика помирувачот за да се најде решение за нивното барање за зголемување на платата, какво што неодамна добија дел од вработените во Министерството за финансии. Според синдикатот, чекаат помирувачот да ги повика на разговор, пошто за 5 до 6 дена би завршила процедурата за помирување. Доколку не се изнајде решение, за неколку дена ќе се активира одлуката за генерален штрајк, при што ќе ги искористиме сите можности што ни се на располагање. Ние не сме делот од браната или внатрешните работи, па да имаме некакво ограничување што смееме, а што не смееме да правиме за време на генерален штрајк, велат од УЈП. Времето денеска во Куманово беше променливо сончево со максимална дневна температура која се искачи до 26 степен и минимална која изнесуваше 16 степени Целзиусови. За утре метеоролозите најавуваат сончево време. Температурата ќе се движи во интервал од 15 до 27 степени Целзиусови. Тоа е се за вечер. Имајте пријатна вечер со нашата програма.